Почитувани граѓани, актуелниот градоначалник, неговиот тим и градоначалничката на град Скопје, која претходните локални избори ја шетаа по нашата општина и ја претставуваа како најдобрата менаџерка, 4 години не успеа да најдат начин да го продолжат континуитетот на општинското комунално претпријатие и комунална хигиена Скопје, да се справат со сметот во општината. Денес службите се во целосен колапс, а комуналното претпријатие не може да се справи со огромните количини на отпад кои ја дават газивава. Затоа, најавувам дека овој хаос по 19 октомври ќе биде решен, уште во првите 30 дена. Нема повеќе да има диви депонии зад контејнерите, ниту општината ќе создава сопствени депонии на своја територија. Отпадот ќе биде одложуван на пропишани и контролирани локации, а комуналното претпријатие повторно ќе стане функционално. Разликата ќе ја воочат и почувствуваат граѓаните, по чистите улици, уредените мала и зелени површини. Затоа што сите ние се бориме за нашиот дом. На 19 октомври да покажеме дека ни е доста од депонии, неуреденост и хаос. Време е за зелена, чиста и модерна Газибава. Се бориме за нашиот дом. Владко Митовски за градоначалник. Социјалдемократски сојуз на Македонија.